Почитувани граѓани, локалната власт во општина Газибаба и градската власт предводени од СДСМ продолжуваат со засилена реализација на ветувањата дадени кон граѓаните. Континуирано инвестираме во инфраструктурата, во подобар квалитет на живот за граѓаните. По завршувањето на првата фаза од реконструкција на улицата Благоја Стевковски во општина Газибаба, продолжуваме со втората етапа, која значи целосна реконструкција во должина од околу 850 метри. Веднаш потоа ќе продолжиме и со третата фаза. Оваа улица е значаен крвоток на општината и траса по која циркулираат голем број на граѓани секојдневно. Дополнително, реконструкцијата ќе опфати и целосно менување на водоводната мрежа која ќе биде поставена под пешачката патека. Овој сериозен инфраструктурен зафат очекуваме да заврши за нешто повеќе од еден месец. Почитувани, СДСМ и на локално и на централно ниво продолжува со инвестиции во изградба на нова и реконструкција на веќе постоечката патна инфраструктура. Посветено работиме на проекти важни за граѓаните. Во следниот период инвестираме уште повеќе во Газибаба, за да биде уште подобро за сите наши сограѓани. Градиме по план и инвестираме во иднината на граѓаните.